Со јавна, па не со топјавна, имамо живење, разделение по циклуси. Нормален циклус трае некак 7 минути. Ако погледате кај се нам живење додаја, ќе го сак што погледате сетне, но видите со само најбол помемне створи додаја на прелавних 7 минути. Сај мен со се, ето сам човек, кога погледа со некој, па се тоа не е редко. Ампак тек 7 минути у бисто го живеме. Кај е помемно? Зека сам же поведал, да бом пач некој тих створи додаја се раскрил, се ми зди да е зело помемно како устопамо в зачетак 7 летен. Тоа се прави усапич, не, мормо е до тега, да ако заклучуемо 7 летен, 7, 14, 21, 28, 35, 30 и така напред, да е зло помемно, зло помемно да нов циклус устопамо с чим мен болезними и с чим мен убисто бременитами. И то мислам да е, јас сам се зло велик людьми поговарил, ки се на тоа спознаја, не, спозна се дека не велик, не, ампак те люди ка са, не се обисто оценили да е пач што на нек начин менјавање, целијец и така напред, тогу што ти велик Бош е добре на така напред, пак јас рецимо, ако сам економист, ако сам овариан, не ми ме треба веда, тетко. Но како главно, тоа кар се догаја, не, тоа кар се догаја, по моја ше ле зачетак, не, вие добро весте да е на вирка, кој е околи рейкија, па здравлене на дарјава, па се така стари, ке практично си можемо значение зло велик помагат сами себе. И да та у бисту Джеймсов позитивизам, ки е настал филозофско од зачетку 19. столетија, тако напред, ка се усе да асоциират, усе се да разделите, усе се да погледат. Та страшна, преку забирала нас в знаност, час изгубена. Видам, не, да рецимо, не, тиска со две часи абсолютна ресница, само че се емпирично доказал, не, такрат е тоа делувал, не. Крати па го имамо, не, плацебо ефект, не, и практично ни треба да се емпирично, лако се емпирично, што дека се не докажа без плах, право за тоа не имел неке праве сподбуде, да се рекуле, тоа ти го па помага, а че право ти не помага, да си помисло да ти помага, да помага. Едноставно е с ним и сами сперми, не, помагаше ли е зло, зачетак, не, ки па варијетно, не, заради система како е земна организирана, мислам, тоа смо планетарно организирана, варијетно, кој смо малко препознали.